Данскиот инвестициски фонд Ваекст Капитал Груп веќе купил 250 станови во изградба на атрактивни локации во Скопје, а до крајот на годинава планираат да купат уште најмалку толку, потврдија од фондот за Телма. Велат дека нивната цел е да стигнат до најмалку 1000 станови за кратко време. Сепак не одговорија на нашите прашања што планираат да прават со становите, да ги продаваат или да ги издаваат. Според информациите на Телма, данците соработуваат со неколку локални агенции за недвижности, но и директно со инвеститорите. Ги купуваат становите уште при ископани темели за зградите, со што добиваат пониска цена од онаа кога ќе бидат готови. Никој од соговорниците во Скопје не сакаше да открие за кој фонд се работи, затоа што имале потпишано договор за доверливост, иако уверуваа дека навистина се работи за данци. По пребарувањето на дански фондови кои работат во регионот, наидовме на Ваекст Капитал. На нивниот сајт Македонија е наведена како една од земјите во кои имаат инвестиции. Данскиот инвестициски фонд Ваекст Капитал Груп се смета себеси за еден од поважните играчи на пазарот. Веќе воспоставиле соработка со неколку поголеми градежни компании во земјава. Велат дека нивниот интерес за инвестирање во Македонија се должи на позитивните економски изгледи за земјава, но и на атрактивниот пазар за недвижности. Коосновачот на фондот за Телма вели дека гледаат голем потенцијал во оваа област и сакаат да придонесат во растот, слично како што направиле во Софија. Веруваме дека растечката средна класа и добро образованата младина ќе ја издигнат земјата и сакаме да го поддржиме овој развој. На дилемите кои се појавија во јавноста, чии пари се инвестираат, односно дали можеби се работи за сомнителни македонски пари, Киндберг вели дека во Македонија инвестира лични средства. Досега лично инвестирав сопствени средства во Северна Македонија, бидејќи секогаш инвестирам прво јас пред да поканам инвеститори. Очекуваме да почнеме да каниме инвеститори оваа година. Холдингот Ваекст Капитал е регистриран во Луксембург и поседува неколку компании во Данска. Тие веќе со години работат во Софија преку нивната компанија СЕ Residential. Според нивниот сајт, веќе имаат 262 стана на атрактивни локации во Софија и целта им е да бидат најголемиот издавач на станови во главниот град на Бугарија. Според бугарското издание на Форбс, компанијата планира да стигне до 1000 станови во Софија до 2030-та. Во Ваекст Капитал велат дека досега инвестирале над 30 милиарди дански круни, односно над 4 милиарди евра во повеќе од 200 проекти во десетина европски земји и работат според данските, но и според локалните закони каде што инвестираат. Фондот под името Дивко постои од 1976 година, а подоцна станува Ваекст Капитал откако дотогашниот менаџер Киндберг ја откупува компанијата. Инвестираат во фирми, енергетика, недвижности, шумарство и кредитирање.